Добро вечер, добро вечер на сите драги гледачи. Пред да почне видеото, јас заслужувам сабскрајб. Заслужувам сабскрајб. Реално стај сабскрајб. Се наоѓаме во Кавадарци на Тиквешки гроздовар. Многу ми е кеф годинава што сум водител и многу сум среќен за тоа. Реално е чест да бидеш водител на ваков настан. Што правиме во денешното видео? Ќе одиме низ луѓето, ќе ги прашуваме што направиле бељи кога биле мали. Си правел ти бељи како мал? Сите сме правеле бељи како мали. Е сега, ќе ги прашуваме да ни кажат случка или работа која што ја направиле, а ја сокриле од родителите. Да видиме што ќе кажат. Здраво. Здраво. Како си? И си ја смени фацата сега. Убава си. Значи, се плашала, демек не била убава, убава си. Знам. Како Кавадарци? Супер. Имам сам многу интересна анкета, прашање за тебе. Кажи ми, колку вино најмногу имаш испиено во Кавадарци? Во една вечер. Имаше? Имаш, имам. Имаш. Јас. Некогаш, колку. Не пијам. Не пиеш? Првиот човек во Кавадарци што не пие. Добро, главното прашање е, кажи ми една работа или случка, раскажи ми што имаш сокриено од твоите родители. Јас? Нешто. Дали пиеш вино? Да. На здравје нека ти е, брат. Кажи ми една работа или раскажи ми случка што имаш сокриено од твоите родители. Не, не. Немаш ништо? Ништо. Ја мислам се плашиш. Не. Ништо не криеш од твоите? Вечна Македонија и среќен Гостивар. Да сте здрави и живи, Тиквеш Кавадарци. Шампион тука дојди, братук. Шампионе, кажи како се викаш? Мирче! Како? Мирче! Како? Мирче! Викни посило! Мирче! Кажи ми една работа што имаш сокриено од твоите. Еднаш паднав од точак. Од шо? Од точак! И што направи? И не кажав дома, кажав дека од куќе паднав. Зашо? Па така. Да не ти степа. Да. Да не ти степа. Да, да, искрено. Те тепаа дома? Малце. Што ти прават? Па ме тепаат малце само. Ама така се расте. Да. Ти си брат. Дојдете, дојдете. Дојди, дојди, дојди. Дојди. Види што си убава, дојди. Бе, дојди, дојди. Има ли погледа на телевизија од телевизија Лазаров? Нема бе, како? Ете така. Кажи ми една случка, сигурно ги имаш многу, што имаш сокриено од твоите родители, што не си им ја кажал. Што имам сокриено, ама тоа се не е една. 1 200 000. Добро, една мора да ми кажеш. Па сега не ми текнува. За дечко, за ова, за оно. За дечко, за влечко. За влечко или дечко, не знам. Неозбилно, имаш нешто сокриено? Имам, сега не ми текнува во моментот, кај ме прашаш вака сам. Цигари, си пушела алкохол, си дошла начукана, не те виделе. Све сум правела искрено, ајде, ево. Да си здрава и жива, не осудуваме ние, не осудуваме. Супер си. Ајде, чао, убава вечер. Ла, си прави све девојчето, мислам, нормално. Брато, дојди бе ти. Што имаш сокриено од твоите? Ништо. Како бе ништо, си паднал од точак? Да. Им си им кажал? Значи им веруваш на твоите дома? Да. Браво бе. Дај таму сабскрајб да кажи. А? Кажи сабскрајб да става. Сабскрајб. Фала, брато. Кажи една работа што имаш скриено од твоите. Од моите? Дека имам пушено вейп. Имаш пушено вейп? Па не е страшно вейп да пушиме? Ајм сега. Еве, јас пушам само салт. А друго имаш ли пушено? Не. А вейп само? Да. Само тоа си го скрил? Да. А за девојка нешто? Не. Дојдете ви ово видео. Здраво, здраво, здраво. Како сте? Дали сте добри? Чекај да влезам измеѓу, да влезам измеѓу. Како се викаш? Ана Марија. Ти како се викаш? Сага. Добри ли сте? Супер. Како сте? Кажете ми една работа, ти имаш време да размислиш, прво ти, што имаш сокриено од твоите, не си им кажала дека си ја направила. Ја ништо не кријам од моите. Лаже, така? Лаже? Лаже, да. Значи те издава на камера другарка ти, не лажи. Кажи ајде. Не, навистина ништо не. Пушиш цигари? Не. Пиеш алкохол? Не. Од Кавадарци си, не пиеш алкохол? Да. Значи лажеш. Ти мислам дека нема да не лажеш, да ни кажеш, ајде, што имаш сокриено од твоите? Па најчесто се за училиштето сокривам, а друго воопшто не ни правам некои работи. Што, на пример, те стои онака, не им кажаш? Да. Гледаш дека е поштена другарка, ти си кажа. Да. Ти кажаш дома за тестовите? За што? За тестовите. Моите знаат пред мене. Значи ти имаш сите петки, ти си бубалица. Видете како не се, драги гледачи. И кажете ми една работа што имате сокриено од вашите родители, што не сте им кажале. Дали ви текнува? Па што знам да, што да кажам, Пијанство, девојка, нешто. Како мислите, во која смисла пијанство? Па, пример, сте имале девојка и не им кажувате дека имате девојка, или сте се начукале лом една вечер и дома на татко, мајка не сте кажале. Па не сме кажале сигурно, така беше времето, али ние во тоа време друштво, знаеш како одевме по серенади, вамо, намо, ноќеска, ноќно време, Пиевме кршум, песеи и така натаму, ајде, добро. Јас тебе ќе ти ги купам сите, а ти мене ќе ми даеш правилен одговор. Колку пари? Слушај ме сега вака. Кажи ми една работа што имаш сокриена од твоите дома и не си им ја кажала, си ја направил. Пази, те гледаат, ќе го јадеш. Се шалам, нема. Крадев кола. Што? Крадев кола. Краде, и украде кола? Да, од татко. Од татко ти украде? А, па добро, јас сум крадел. Ја мислев вака си крадел кола. Не. Ќе те затворат. Не. Каква кола? Шара. Црна? Да. Знаеш марка? И после кога му кажа, што се деси? Ништо, ми чути, само ми кара. Те тепаш? Не. Не те тепаш? Не. Како се викаш? Ангел. Од кај си, Ангел? Од Кавадарци. Колку години имаш? 10. Дали на мама и тато се им кажуваш? Да. Е, лажеш. Е, може, за девојката. Ајде да ни кажеш шо не им кажуваш вака. Е, за девојката. Имаш девојка? Да. Ај погоди од каде? Од каде? Од Скопје. Од Скопје има девојка, братот. Како се вика? Не кажувам. Зошто? А, оти ми е девојка, не сакам да кажам. А сакаш да ја чуваш во тајност? Да. А како ја фати од Скопје, ти од Кавадарци? Бевме во Охрид на одмор. И се Значи, мангуп од Кавадарци иде у Охрид и ги фаќа од Скопје. Па ние од Скопје не можеме да ги фатиме у Охрид од Кавадарци. И сега, значи, ти си најголем мангуп тука. Не знам. Ева, ева, кажи ми. Ева, една работа што имаш сокриена од твоите. Све! Океј. Една работа што имаш сокриена од твоите. Пушен цигари. Ала, ала, ти гледаш поштено, ајде, пушил цигари. Спушти телефон, јас сум побитен. Чекај малку. Со кој збореше? Со другарка. Дечко имаш? Не. Јас имам ја девојка. Кажи ми една работа што имаш сокриена од твоите. Од моите дома? Не знам. Нешто имаш сигурно. Дека сум била некогаш пијана. Дека си била испијана тоа? Да. Барем е кул и фер, фала ти. Имаме прекрасна госпоѓа која што е мајка на ќерка и тука и многу интересно прашање ќе ви поставам. Кажете ми една работа во младоста што имате сокриено од вашите родители. Што сте направиле, не сте им ја кажали? Не знам, да се сетам до добро. Пијанство, нешто, дечко. Може да се каже, да. Опа, сте криеле пијанство? Може некогаш. Значи не треба да криете. Не. Слуша мајка ти. Фала. Те знам од Охрид кога ми купи срца, балони. Е, јас сум дарежлив човек, брат, купувам на сите. На сите. Ја ширам љубов. Како се шири љубовта? Мора да се шири, ва, лево. Преку љубовта. Преку љубов. Ај, вака са. Кажи ми ти во младоста или сега, една работа што имаш сокриено од твоите родители. Немам ништо сокриено. Како бе немаш пијанство, девојка? Е, добро, сега тоа е веќе. Е, па тоа де, тоа, кажи ми. Имам сокриено. Што? За цигари, за ова, за она. Колку години почна да криеш? На 13 почнав цигари да пушам. А, кола ти имам земено и немам кажано. На колку години? А, мислам дека беше 16 години, да. Што се деси после кога дозна? Па ништо, брат, тоа е тоа. Ти зеде шамар некој? Не, бе, не, некој ќотек, нема ќотек. Значи колата. Фала ти, брату. Добре, добре. Многу работи имаме, дете. И па една. Ами што, сме цигарите. Цигарите не сте кажале? Да, бе. Кажете ми една работа во младоста што имате направено и сокриено од вашите родители. Три убиства. Какви убиства? Што убивте? Луѓе? Да. И сега у затвор не сте? Не. Очигледно не. Одлежавте стварно? Не, не се заебавам се. Да, да. Три убиства. Две. Добро, господине, фала ви, убава вечер. Може бе малце подалеку да одиме од господинот. Али има четврто убиство. Дали сте вие најголеми мангупи по Кавадарци? Ти со шишкава далеку си од мангуп. Не бе, добар е, брато, добар. Кажете ми една случка која што сте направиле белја и не сте кажале дома. Ја на женски не сум кажал, имав три женски и ни една не сум кажал од крај. Со три се гледаш у исто време и не им кажал на ниедна. А сега се гледаш со нека? Таман ќе кажев тешко, значи ти си Малку пауза. Значи ти си мангупишт. Браво, ти, брато? Јас сум мирно дете. Е, ја ми уште еден кандидат денеска, драги гледачи. Кажи ми белја што си ја направил коа мал, а не си им кажал дома. Си искоцкав на кладилницата и не кажав дома, а после кога разбраа од други луѓе, сакаа да ме фрлат од трети спрат. Оти ја на трет спрат живеам. Колку си искоцкал? Многу? Многу. Да? Не за пред камера. Значи не си за син ти, брато. Да. Ау. we're just flex. Big batty ting, have sex. No phone calls, just text.